Нова претстава во Велешкиот театар, која што веќе е распродадена и премиерата и првата реприза. Каква одговорност претставува тоа за вас како глумец? Па, за мене тоа е сама потврда за лојалноста на велешката публика кон нашиот театар и кон нас актерите. Мене ми е драго што распродадени се и премиерата и првата реприза, веќе голем дел е продаден и од втората реприза во понеделник. Убаво е чувството затоа што претставата е навистина една небесна комедија, иако црна по својот формат. А велешката публика е позната по тоа што секогаш бара карта повеќе, особено за претставите од жанрот на комедијата кои ги играме на нашиот репертоар. И ми е драго што ќе имаат можност да видат една вкусна, по француски терк, урнебесна комедија, која што на места дури граничи со драмата на апсурдот, затоа што тоа е специфика на самиот автор Жан Пиер Мартинез, кој што го прави толку популарен на секаде на светот и што овозможува неговите пиеси да се поставуваат во толку многу земји. Кај нас, инаку, ова е по втор пат овој автор да е поставен на сцената на нашиот театар и очекувам дека публиката ќе ужива во една интензивна комедија од час и 15-тина минути заедно со нас актерите, бидејќи и ние навистина многу се забавуваме низ ликовите и низ самата приказна, која од една навидум наивна и невина шега на крајот ќе заврши со едно многу сериозно убиство. Ви благодарам многу. Благодарам и вам.